Епископат на Зилотохрид се споменува во протоколот на Цареградскиот собор во 879 година. Се смета дека градот ова име го добил од словенските зборови во Хрид, на Рид, бидејќи стариот дел на Охрид се наоѓал на Рид. Охридскиот крај, уште во втората половина на 8 век, станал привлечно подрачје за бугарската држава. За време на бугарскиот цар Борис I Михаил, македонските територии во воено-административен поглед биле опфатени во неколку комитати. Охрид бил во комитатот што ги опфатил Охридско-деволските краишта. Свети Климент и Свети Наум, најпознатите ученици на братјата Кирил и Методиј од Солун, по нивната мисија и прогонството од Моравија дошле во Охрид. Најпрвин Климент во 886 година, потоа и Наум во 893 година, пристигнале во областта Кутмичевица, која се наоѓа на тромеѓата на денешна Република Македонија, Албанија и Грција, и ги опфатила Охрид и исчезнатите градови Девол и Главениц. Епохалното дело на светите браќа Кирил и Методи, кој што во главно ќе се одвива во Моравија, денешна Чешка и Словачка, бидејќи имале силен притисок од германското духовништво или латинско, тие ќе бидат прогонети и нивното дело всушност би пропаднало во колку нивните свети ученици, особено свети Климент Охридски, а се разбира потоа и свети Наум, нема да го продолжат. Најпрво ќе се обида тоа нели, во Бугарија, во Плиска, но оно што го доживееле во Моравија од страна на латинското свештенство, истото тоа ќе го доживеат во Плиска од страна на грчкото духовништво. Со други збори, ваму ќе ги потиснуват заради латинскиот јазик, а во Бугарија ќе ги потиснуват заради грчкиот јазик. Така да и покрај тоа што самиот цар има симпатии кон нив, но сепак ги испраќа во најдалечниот дел од тогашното бугарско царство, во Охрид. И тука Свети Климент ќе развие, односно ќе ја доразвие словенската мисија на неговите учители. Историска улога во животот на Охрид и на јужните Словени има доаѓањето на Свети Климент. Тој ги поставил темелите на словенската култура и писменост со далекусежно историско значење. Како што кажува Свети Климентовиот биограф, во неговото училиште минале 3500 ученици кои потоа ја ширеле писменоста кај јужните Словени. У близина на ранохристијанската епископска базилика во местноста Плаошник, на 11 август 2002 година свечено беше осветен новоизградениот храм Свети Климент и Пантелеймон. По 530 години, овде повторно се пренесени моштите на Свети Климент Охридски, прв всесловенски епископ во 893 година и основоположник на Македонската православна црква. Овде се наоѓала Охридската школа, жариште на словенската писменост, духовност и култура и прв словенски универзитет во кој оспособил над 3500 ученици за црковна богослужба. Паралелно со црковната и педагошката се занимавал и со книжевна и преведувачка дејност. Овде Свети Климент Охридски, прв писател меѓу македонските Словени, ги составувал своите литературни творби, меѓу кои и пофалното слово за Кирил, ремек, дело на средновековната словенска книжевност. За Климента најсолидно, најпотполно пишувал големиот охридски филозоф, архиепископ и теолог Теофилакт. Тој живе во крајот на 11-тиот и првите години на 12-тиот век. Тој има житие. Се смета дека
не е со сигурност негово, но во светот превагнува мислењето дека е тој автор, бидејќи тој е несречен во Охрид, тој е протеран од Цариград, има висока функција, но има околу 120 писма упатени од Охрид до разни црквени лица и политички лица во империјата, кај што моли да го преселат од Охрид, затоа што се охриѓани груби варвари. Според житието на архиепископот Теофилакт за Климент Охридски, големиот словенски просветител, оваа гробница ја направил со своја рака, во која бил погребан во 916 година. Народното предание дека на ова место постои Климентова црква и неговата гробница беше потврдено по првите археолошки ископувања во 1943 година, кога професор Димче Коцо ги откри темелите на Климентовата црква и во исто време и гробницата на Свети Климент Охридски. Тамо Свети Климент подигнал црква во форма на три корха, тоа значи тролис на детелина, која е многу важна. Нејзна ја откопа, ја исчисти академикот Димче Коцо. И по него секога се цитира, што е така честна Македонската академија, која уште тогаш не беше формирана, зашто тоа е копано 44-45 година. Таму се откри гробот на Свети Климент, од каде што моштите се префалени во овај објекат за кој што зборувавме, тоа е Богородица Перивлевна. Најдени се и доста фрагменти композиции на фрески. Црквата е била обновена во 12. век, а потоа уште еднаш во 13. век. Понатака кон оваа црква биле доградувани капели, а во 14. век припрата и надворешна припрата со камбанари. Фреските од првобитната Климентова црква од 9. век не се зачувани. Фрагментите на пронадените фрески во текот на археолошките истражувања им припаѓаат на три различни периоди на обновувањето и проширувањето на Климентовиот манастир. По доаѓањето на османлиите, Климентовата црква била претворена во џамија, позната под називот Имарет џамија, која повеќе не постои. Врз археолошките остатоци на најстариот словенски манастир Свети Панталеймон, кој во 893 година го изградил Свети Климент Охридски, се наоѓа новоизградениот храм. Завршните ископувања во Плаошник во Охрид, археологот Маленко ги започнал есента 1999 година по одстранувањето на остатоците на Имарет џамија. Целта беше да се овозможат услови за возобновување на Светоклементовиот храм. Тогаш беше откриена крстилницата на петокорабната базилика со кукасти крстови свастики на мозаичните подови кои потекнуваат од периодот меѓу 4. и 6. век. Пантелеймон на Плаошник има доминантно место во монашките заедници на Охридската архиепископија, како свето место на Свети Климент. Подоцна проучувајќи го она што е преостанато од живописот, констатирам дека сите фрески на Свети Климент кои што ги има во Охрид, секоја црква, ликовите негови, портретите на Климент, се слика заедно со светите лекари. А тоа се пред све Пантелемон, Козма и Дамјан, Свети Враќи ги вика народот, и други, а потоа се јавува со нив заедно и Свети Наум Охридски. Тоа е една локална варијанта на фреско живописот, неговите тематски особености во Македонија. За животот и дејноста на Свети Наум Охридски постојат малку податоци. Иако животниот пат на светите Климент и Наум Охридски во одредени периоди течат речиси идентично, Свети Наум е во сенка во однос на Свети Климент. Свети Наум
изградил манастир во чест на светите архангели на јужниот брег на Охридското езеро, кој станал извор на благочестие и прибежиште за бедните. Манастирот Свети Наум е изграден на висока карпа над самото Охридско езеро, на неговата најужна точка во една местност со ретка природна убавина. Природата тука изваела импресивна, неповторлива слика самата за себе. Величествен пейсаж, немирни врутоци, изворите на Црн Дрин. Овие извори извираат од варовитите спии во подножијето на планината Галичиц. Најпрвин водата се собира во едно живописно езерце, кое во текот на своето постоење формирало две мали островчиња. Многу следбеници доаѓале да бидат покрај Свети Наум, бидејќи тој бил мудар учител, строг подвижник, чудотворец и молитвеник. Ако Свети Климент остана во споменот на народот со својата просвештенска дејност, со подучување на народот, не само напишување и читање, туку и на други корисни работи, Свети Наум остана запаметен како чудотворец, со моќта да лекува и за време на животот и по смртта да лекува од најразлични болести и луѓе кои што искрено и со верба му се обраќале. Тој неуморно се трудел над преводот на светото писмо на словенски јазик. Таму тој и го завршил својот земен пат во 910 година, примајќи пред смртта монашки постриг. Во гробниот параклис над Наумовиот гроб е прикажана композицијата на Наумовото успение. Меѓу фигурите што се насликани над Наумовиот одар покрај словенските просветители Кирил и Методи, се прикажани и нивните ученици Климент, Горест, Ангелари и Сава. Од голема значење фактот што таму се навија гробот на Свети Наум, за кого се верува дека лекува од болести, и Свети Наум е познат како Свети лекар. Го паметам времето, кога ако некој има здравствени тегоби, требаше да отспие една ноќ крај гробницата на Свети Наум, која што е направена во еден параклис посебен на црквата, и дека ќе оздрави. Некаде помеѓу 10-тиот и 13-тиот век, Наумовата црква била потполно разурната. Но потоа некаде околу 16-тиот век, на незините темели била подигната сегашната црква, и тоа во две етапи. Прво, при обновувањето, биле изградени наосот и нартексот. А во втората етапа, биле подигнати двете куполи, над наосот и нартексот. Сегашната црква ги носи преправките и таа има форма на впишан крст во квадратно пространство со купола поставена на 4 столбови. Гробницата на Наум е посебна зграда со широка и ниска купола. Во црквата не се сочувани најстарите фрески од времето на Наум Охрид. И археолошките истражувања не потврдија дека постоело сликарство во почетокот на 10-тиот век. Целокупната ѕидна декорација, со исклучок на некои фрагменти на фрески од 16-тиот и 17-тиот век, откриени во 1962 година, а била изведена од зографот Трпо од Корча, Албанија, меѓу 1800-та и 1806-та година. Тоа е живописот во централниот дел на црквата, во припратата и во просторот каде што се наоѓа Наумовиот гроб. Наумовиот манастир и црквата Свети Архангели, како и Климентовиот манастир и црквата Свети Пантелеймон во Охрид, се првите споменици на словенската црковна архитектура и уметност во Охридскиот крај. Црквата е во форма на тролист, детелида, што е интересно, исто како плавштик. Тој лист
тролист, кој што во Македонија после Климента ке земе замав. И други цркви во Струшко, Демарца, Охридско и така надаво, потоа се зидаат во форма на тролист. Три конха уште се вика тоа во историјата на архитектурата. Меѓутоа, прво треба да се каже дека тоа е монашкиот центар, калугери, нели, духовен живот, затоа што Свети Наоми е калугер. Исклучителна уметничка вредност има иконостасот во централниот дел на црквата, работен во плитка, стилизирана резба во дрво. Завршен во 1711 година, истовремено кога настанале и иконите кои се дело на зографот Константин Еромонах, што инаку е забележено во долниот дел на престолната икона Исус Христос. Внатре во храмот има многу историски фигури, композиции, личности. Јас се мачам да ги идентификувам, мислам дека се бројат на 2000. И за секој да направам податоци, легенди, да се навоѓам од таа моја монографија за Свети Наум. Светата Црква набргу го вбројила преподобен Наум во соборот на светите, а манастирот што тој го основал, цар Самуил ја својата престолнина од Преспа во Охрид ја префрлил во 997 година. Или година порано подоцна, затоа се спорат се уште историчарите. Меѓутоа, пред 1000 година тоа е сторено, од стратешки причини се смета дека тоа е сторено, тогаш веќе Самуил е во една дефанзива према византискиот цар Василий II. Обично се спори околу неговата титула. Дали треба во ова пригода да кажам
Дека Самоил, тоа е неговото царство, има висок ранг кај себе на Охридска патриаршија. Тој е еден степен повисок од архиепископија. И Охрид и ден денешен вели нашиот народ, нашата патрикана. Патрикана значи патриаршија. Тој изградил монументална црква и нормално се ја ние како научници тврдиме дека тој кога дошол во Охрид морал да има црква, значи неколку години пред тоа да се гради. Иначе кај ќе била она диецеза во тоа време? Замислете си, диецезата на Охридската архиепископија, патриаршија на Самуиловата патриаршија била од Јадранско море до Црно море, од Белград до Егејско море. Значи тоа е на огромна територија која биле под диецеза на Самуиловата патриаршија. Значи како што напоменав, тој дошол во Охрид јужно од втората Климентова црква, што досега во науката погрешно се мислеше дека е горе, втората Климентова, тој гради својата монументална патриаршија. Видите што се случува. Во март месец 2004 година, приископ на улица Коста Абраш, одма на патот јужно од Света Софија, се открија остатоци на некој сакрален објект. И според висината, значи овај храм се наѓа 3-4 метра под нивото на Света Софија. Смена мислење дека се работи за огромен храм од капитално значење со монументални димензии. Смена тврдење дека тоа е Самуиловата патриаршија. За одбележување дека археологијата ни потврдува дека скоро сите постари сакрални објекти или цркви се градени на други постари сакрални места или пагански, ако сакате. Но оној народен култ кој што постоел кон одредени места продолжува да живе, само им се дава една нова содржина, бидејќи попримат христијанство и тие фактички ја трансформират една светост која што била на многобожачки богови или кипови, како го сака да употребни термин, сега се добива култ на светец, на Богородица, на Христа или така натаму. Така да и денеска може да се забележи тоа и на Плаошник, и во Света Софија, се разбира и на други сакрални места, онаму каде што се правени посериозни археолошки ископувања. Имаме многу пишани извори историски, кога дојде Самуил во Охрид, го пренесе целиот државен управен апарат и целиот црковен клир. Значи, тие мора да имат своји патриарши и своји цркви за своето паство. Дали ме разбирате? И за да командува со таа диецеза што била на 4 страни во светот. Во археолошка смисла од негово време неаме многу податоци, односно неаме податоци, сем некои фази од градбата на тврдината јужната половина, кај што се поголеми камени блокови, не многу големи, не многу мали, него така, средни камени блокови, се смета дека може би е тоа времето на цар Самуил. Инаку, од вижни наоди, неаме никакви речиси податоци, неаме монета, се знае дека цар Самуил не ковал монети, пари. Други археолошки предмети не го сликуваат неговото време, па е малку чудно како тој го имал својот двор таму, значи некаде да речеме кај што е Сарајот на Джеладинбек, па поисточно некаде, но се уште не имаме наидено на такви остатоци. Се предпоставува дека може би тој имал привремен дворец, изграден од дрво, да речеме, кој што подосна бил кренат и не постои. Сите напори на Самуиловите тврдини, што се внесени во после Втората светска војна, да се ископа нешто, да се најде од Самуил, за сега остануваат неуспешни. И не ни е познато дали се уште нешто се крие на врвото од Охрид од артефакти кои што би зборувале непосредно за културата и уметноста и државноста на цар Самуил, пред свет државноста. По поразот на цар Самуил на планината Беласица во 1014 година, византискиот цар Василий II заробил 14.000 негови војници, кои, откако ги ослепил, оставајќи на секој стоти по едно око, ги испратил кај нивниот цар. Ко се префрлат престоните, све е во Охрид.
Значи овде треба да се брат и гробовите и све. Значи во историјата пишува, Охрид све се случува. И не е то како да се изразам, не глупо или онакво. Сега значи царот умират, вие знаете како се погребува цар со церемонија и како на магаре го носеа на коли, сеа преспа да го закопале, не во Охрид, кога е овде патриаршијата, кога целиот клири овде, кога овде ризницата, кога овде се палатите, шобарат доди таму. Набргу потоа наследниците немочни да го одржат Самуиловото царство во 1018 година било дефинитивно покорено. Цар Василий II го зазел Охрид и ги разурнал градските бедеми. Царското семејство било одведено во робство. Охридската патриаршија пак била сведена на ниво на архиепископија. Но има тука многу интересни финеси, кои што се уште не се доволно проучени, а тоа е следно. Дека не го менува поглаварот на Охридската црква, тој се вика Јоан и тој е Словен, македонецки. Не го се менува со грк. Дури кога тој ќе почине 1037 година, ќе пушти тука архиепископ Леон, што го спомнав со Света Софија, а Охридската црква ќе си остане со рак автокефална архиепископија. А што значи автокефална? Значи дека синодот, светиот синод на неговата црква го избира поглаварот. Но на поглаварот укажува царот кој би можел да биде византиски цар, да биде личноста на чело на Охридската црква. Периодот на Охридската архиепископија во средновековната историја на Охрид представува посебно поглавје со повеќекратно значење. Цариградскиот двор, со желба да ги задржи македонските словени под своје влијание на чело на Охридската архиепископија, ги поставувал највлијателните и најспособните црковни великодостојници, писатели и филозофи, учени, богослови и поети. Така, средновековниот Охрид станал значаен центар кој ги привлекувал најпознатите тогашни сликари и градители.
каде мора да ја посет кому? Па нормално на Свети Климент е посветува. Зошто? Затоа што по смртта одма Свети Климент во Семеновото Евангелие запиши на 27 јули дека Свети Климент е канонизиран за светител. И нормално Самуил го зема него. Друго, ден денеска вие знаете дека Свети Климент Охридски е заштитник на градот Охрид. Втор во Охрид дојдет апостолот Андреја. Тој, мислам, значи Андреја Храбар. Тој дојдет во Охрид, заедно со своите ученици Тимотеј и Урвин. И замислете си, неговиот најстар лик се наоѓат на главната влезна врата од Света Софија, горе во лунетата, пред влезот. А тоа што значи? Апостол Андреја прво повиканиот, Исус Христос него го викат да ја проповеда христијанската вера. Значи, лав сакал за Света Софија да ја назначи, да означи дека и та имат апостолско значение, Охридска катедрала, како што имаат и другите екуменски цркви, Ерусалимската, Кипарската, Цариградската и Ватиганската на Петар. Денешниот изглед на црквата е трикоравна базилика со тристрана олтарска апсида и со полукружни апсиди во дјаконикот и проскомидијат. Градена е од тули, бигор и камен. Над дјакониконикот и проскомидијат се наоѓаат две капелички изградени во 12. век во Комненовиот период. Подоцна е доградена припратата на кат, кога во исто време кон средината на 14. век била изградена капелата посветена на Свети Јован Претеч. Надворешната припрата со галеријата пак била изградена во 1313 година за време на Охридскиот архиепископ Григорий, што е забележено во надписот од Тули, кој се наоѓа од едниот до другиот крај на западната фасада, која се смета за ремек дело на средновековната архитектура. Катедралата Света Софија ја менувала својата намена. Била повеќе вековна соборна црква на Охридската архиепископија. Потоа била претворена во џамија. Во втората половина на 15. век, црквата била претворена во џамија и тогаш били извршени најголемите измени. Сите фрески биле покриени со вар, куполата на црквата е срушена и срамнета со покривот, додека пак старата олтарна мермерна преграда со пластична декорација била одстранета и од мермерот во наосот кон југозапад е подигнат мимбар, а над северозападните кубиња подигнати се минарини. Од џамија станала магазин, а од магазин во 1912 година повторно црква. Разните преправки, доградување и предзидување значително ја оштетиле Света Софија веднаш по Втората светска војна. Беа преземени мерки овој споменик да се зачува од натамошно пропадење. Конзерваторските интервенции на Света Софија траја 10 години. Кои беа проблемите? Прво беше чистењето на фреските од малтер и вар, затоа што црквата е во одредено време претворена во џамија и сите фрески се варосани. Па се милиметар по милиметар остранува тој настој згора додаден и така добивме повеќе може би стотици квадрати фрески од 11. и 14. век. Вториот проблем кој што беше присутен беше така наречениот, да го наречам сега, западен зид и јужен во земјотрес поместен за 50 сантиметри од вертикала. Али тој на себе имаше фрески. И што е превземено? Прво се сибнати фреските, потоа е тој ставен во позиција да се врати, дзидот, вратење назад, што е голем захват, и потоа вратени се фреските каде што се навоѓени еднаш веќе извадени. Затоа беа ангажирани преку УНЕСКО екипи од Франција и Италија, од водечки конзерватори, во соработка со Институтот Централе ди Рома, потоа постоеше инектирање на фреските. Ако е подлогата слаба, се обризгаваше материјал хемиски да се учврсти подлогата.
Јас лично работев 61 година, има 15 години, тога ме примија. Во летните интервали, кога учев гимназија, и со таа екипа се сродив, и тога определи моето студирање за историја на уметноста. Во Охридската Света Софија, исклучително место заземаат фреските од 11. век, кои им припадјат на најдобрите остварувања на средновековната уметност од периодот на византиската династија македонци. Величествеността на оваа единствена галерија на дзидното сликарство може да се почувствува веднаш и најдобро во олтарниот простор, каде што се наоѓаат најстарите и најзначајни фрески. Амбиентот во внатрешноста на Света Софија многу подсетува на нејзиниот блесок како катедрална црква на Охридската архиепископија. По откривањето на фреските од подебелите напласти на Малтер и Вар, се покажа дека она што останало од нив представува најкомплетна иконографска целина во една катедрална црква од 11. век. Долните делови на олтарниот простор се исполнети со цела галерија на портрети на цареградски, антиохиски и ерусалемски патриарси, архиепископи и епископи. Во апсидата на Дјакониконикот насликани се 6 римски папи кои ги признавала цареградската црква. Дали треба да ви кажам, папите се насликани затоа што Леон сметал дека има етапа кога со Рим се живеело братски. И тие папи се од времето кога имало најдобри односи меѓу Западната и Источната црква, христијанска. Меѓу другите папи е насликан и Климент, папа римски, пазите, кој, по кого што свети Климент Охридски го добива своето монашко име, што е важно. А дали треба да кажеме дека меѓу православните архиереи настикани се свети Кирил и свети Климент Охридски во таа фаза во 11. век. И тоа се најстари нивни портрети во историја на уметноста, особено на свети Климент. За жал, третиот лик е уништен доста, оштетење, и предпоставуваме дека тоа е свети Методи, брат му на Кирила. Во полукалотата на олтарската апсида насликана е огромна фигура на Богородица, а под неа композицијата Причестување на апостолите, која првпат се среќава овде. Најстарото сликарство на Охридската Света Софија е дело на повеќемина зографи чии имиња се непознати. Уметничкото создавање од монашките кругови на исток било прифатено и одгледувано во сликарските работилници на Цариград. Во текот на 13. и 14. век биле подигнати нови храмови кои што му даваат особен белек на денешниот Охрид. Црквата се наоѓа на едно од најубавите места на брегот на Охридското езеро. Изградена е на висока стена во стариот дел на Охрид над некогашната рибарска населба Канео. На латински значи Себеле, блескот. По називот на населбата Канео е позната и средновековната црква Свети Јован Богослов од 13. век. Првобитниот изглед на црквата Свети Јован Канео, еден од символите на древниот Охрид, е вратен по конзерваторските работи во 1963 и 1964 година, кога беше урната припратата со камбанаријата, кои беа доградени во 19. век. Тогаш беа откриени фреските во кубето. Фреските се зачувани во кубето и во олтарниот простор. Тие прилично се оштетени. Причина за тоа е што црквата подолг период меѓу 17. и 19. век била делумно разурната и напуштена. Тогаш поголем дел од фреските биле уништени и засекогаш загубени. Секако, од посебно иконографско значење за сликарството во црквата Свети Јован Канео е заедничкото прикажување на Свети Климент Охридски на Охридскиот архиепископ Константин Кавасила и на првиот
ранохристијански мисионер во овие краишта во третиот век Еразмо Лихницки. Фреските во Свети Јован Канео се дело на група зографи кои ја продолжиле уметничката традиција на епохата на комнените. По своите архаични особености и монашки карактер, ова сликарство останало настрана од новите стремежи во средновековната уметност, до кои дошло со појавата на ренесансата на палеолозите која почнала во Охрид со сликарството во црквата Света Богородица Перивлепта. По претворањето на Света Софија во џамија, Света Богородица Перивлепта станала соборна црква на Охридската архиепископија, а по пренесувањето на моштите на Свети Климент Охридски, заштитникот на градот Охрид, од манастирот Свети Пантелеймон, го добила името Свети Климент. Во 2002 година, по градењето на храмот на Свети Климентовиот манастир Свети Климент и Пантелеймон на Плаошник, црквата повторно го добива првобитното име Света Богородица Перивлепта. Поради својата исклучителна архитектура и фрески, црквата Света Богородица Перивлепта спаѓа меѓу најзначајните средновековни споменици во Македонија. Во црквата Света Богородица Перивлепта, тоа Перивлепта значи од секаде добро гледана, специфичен епитет е тоа. Во овај храм е завршен 1295 година. Оставен ктитор е Прогозгур, кој што бил веројатно во Охрид главен политички и друг фактор. А самата изведба на фреските е вршена во време на архиепископот Макари, Охридскиот архиепископ. Нивните имења се запишани во ктиторскиот напис. Е сега што е капитално. Морам да кажам дека овој храм, овие фреските на овој храм, кој што е иначе во форма подигнат на крст, имаат револуционарна улога, затоа што представуваат една нова етапа во развојот на византискиот стил. Најпрво да ви кажам дека тамо за големо чудо се откриени десети на надписи на мајсторите, запишани на фреските. Тоа се Михаил и Евтихи. Тоа е единствен случај во византиското сликарство, живопис, да се јавуваат толку многу подписи на двајца големи мајстори. Низ вековите, чадот на светите и на кандилата, како и прашината, го покривале целиот живопис, оставајќи едва и видливи траги од работата на средновековните зографи. Осумстотини години не е чистена. И тука од горење свеќи наталожен е голем слој на чад на фреските и тие беа затемнети. Едва се препознаваа. Ние имаме описи на објектите уште од 19 век и што едва луѓето можеле да видат која сцена е настикана. Затоа беше необходно хемиски да се исчисти овој. Тој слој на чад и тогаш таа блесна во целата своја величина. Дали треба да кажам дека човекот кој што најмногу стори за чистењето тогаш беше нашиот натурализиран скопјани Здравко Блажич, кој што имаше италијанска школа и се разбираше многу добро во химикали. Откривањето на фреските успешно беше продолжено по 1950 година. Сликарството во Света Богородица Перивлепта го карактеризира тематско проширување и изголемување на бројот на фигурите во композициите. Централно место на западниот дел од зидот во наосот на црквата зазема композицијата Успение на Богородица, која е составен дел на циклусот за Богородица, што ја
покрива целата прва зона со исклучок на главниот олтарен простор. Од овој циклус се насликани стоечки фигури на светци. Меѓу стоечките фигури на северниот зид, насликани се портретите на свети Климент Охридски и на Константин Кавасила Охридски, архиепископ од 13. век. Во горната зона, над Богородичниот циклус, представени се сцени кои го прикажуваат животот и маките на Христос. Уметниците ги користеле сводовите за да насликаат сцени на големите празници. Полукалотата на олтарниот простор и овде е резервирана за Богородица, која е прикажана како стои со расширени раце додека околу неа, на еден герден од медаљони, насликани се портрети на 28 пророци и праведници. Во кубето е сместен Исус Христос како страшен судија. На два од четирите столба што го носат кубето, осумте стоечки фигури ги представуваат светите воини. Во припратата на црквата од фреските од крајот на 13. век, најкарактеристична е композицијата Божичната химна, која се наоѓа над влезната врата, како и сцените поврзани за Богородица. Фреските донесоа многу новини. Денес историјата на византиската уметност е невозможна без познавање на овие фрески. Ние тоа го викаме ран палеологовски стил, а тоа значи дека бил напуштен комнинскиот линеаризам и се влегло во една класицистичка нова етапа со големо влијание на антиката, но и со многу монашки елементи. Насликани се 7-8 циклуси и 3-40 фигури на поединечни светци, главно монаси, бидејќи црквата во прво време била само манастир за монаси, потоа ќе стане катедрала со друга употреба. Пред се, фреските од нивниот Охридски период на творештво ги карактеризира стремеж за индивидуализирање на прикажаните ликови и понагласено напуштање на иконографските шаблони. Ликовите на многобројните стоечки фигури, како и ликовите од композициите, најдобро ја поврзуваат концепцијата на сликарите. Тие, овие светители, ги прикажуваат како силни луѓе, полни со енергија и воинствен изглед. Со право се истакнувало дека сликарите на фреските во Света Богородица Перивлепта во своето време немале конкуренти во прикажувањето на драматичните и длабоко изразените расположенија. Ако пак се прават некои пошироки споредувања, оправдано се бара врска меѓу овие охридски фрески и сликарството во раната Ренесанс. На вакви компарации упатуваат специфичните моменти во композицијата Оплакување на Христос. Прикажувањето на Богородица и другите со расплетени коси, болката, прикажана преку изразот на лицето и движењето на раците, се ликовни решенија кои што имаат мощни заеднички карактеристики со фреските на италијанскиот уметник Гьото, современик на сликарите Михаило и Евтихи. Во рамки на проектот за заштита на вредната црква Света Богородица Перивлепта, се работеше на надворешноста и фасадата на објектот, покривот и внатрешноста, каде 14 конзерватори долг период работеа на конзервација на фреските. Заштитата на црквата беше необходна за спасување на вредните фрески и, доколку не се интервенираш, постоеше можност живописот се повеќе да пропаѓа, па и да се уништува. Сега тоа е спречено. Во рамките на комплексот се наоѓаат и предметната камбанарија, манастирскиот конак, гробот на Григор Прличев, галеријата на икони и седиштето на митрополијата, споменични единици кои се сведоци на времето во кое се создавани.
Во музејскиот комплекс на црквата Света Богородица Перивлепта се наоѓа галеријата на охридските икони. Охридската колекција ја сочинуваат над 30 икони со врвни уметнички квалитети. Повеќето икони настанале во охридските средновековни сликарски работилници, а некои како подароци низ текот на вековите биле испратени од Цариград и Солун. Скоро сите икони на денешната охридска колекција, создадени од 11-тиот до 19-тиот век, се издвојуваат со својот исклучителен, рафиниран колор и со убавината на сликарската обработка. Некои од овие биле работени за литии, така што се сликани од двете страни. Литийските икони на охридската збирка спаѓаат меѓу најдобрите дела на оваа колекција на средновековен иконопис. Десетина икони од охридската колекција се украсени со сребрени опкови. На опковите се прикажени минијатурни ликови на светители и пророци, минијатурни композиции на Стариот и Новиот Завет, символите на евангелистите, како и растителни и геометриски орнаменти. Опковите на охридските икони се дела на занаетчиството од 11-тиот век па натака. Ако меѓу охридските икони се прави потесен избор за тоа која од нив спаѓа меѓу најзначајните ликовни остварувања, тогаш на водечко место би се нашла двојната литиска икона Богородица Психосостерија, Душе Спасителка, со композициите Благовештение од спротивната страна и Христос Психосостис, Душе Спасител, со распетие од другата страна, кои им припаѓаат на цареградските уметнички работилници од 14-тиот век. Во овој најтесен избор особено се издвојува композицијата Благовештение, чиј непознат автор со исклучително чувство за колористички решенија ги слика ликовите на Богородица и на Архангелот Гаври. Двојната икона со ликовите на Свети Климент и Свети Наум, насликана кон крајот на 14-тиот век, се бројува меѓу оние ликовни дела кои што пленат со фино моделираните ликови. Повеќе охридски икони подоцна за секогаш исчезнале. Голем број икони од Охрид се наоѓаат во различни збирки и музеи. Меѓутоа, тешко може да се утврди колку икони се наоѓаат надвор од Охрид. Во средниот век, на брегот на Охридското езеро, зографисани се десетина пештери, познатите пештерни цркви, кои служеле како места за молитви на калуѓерите и спосници, а на хорети, меѓу кои спаѓаат и храмовите со висок духовен дострел, како што се светите архангели во Радоште, свети Атанаси во Калиште, свети Никола, света Богородица Пештанска, свети Еразмо, после Кападокија и Атос. Тоа е веројатно најинтензивниот пештерски круг на храмови на балканската и византиската културна сфера. Односите на Охрид со Светагора биле интензивни се до наше време, особено со старите манастирски комплекси, особено манастирот Зограф и Хиландар. Значи, во многовековното културно наследство на Охрид, блуката на монашката цивилизација, пештерските цркви и монашки живеалишта навистина завземаат исклучително место. Тие изградени во природно оформените карпи или дооформени со човекова рака во најразлично историско време, денеска навистина импресионираат не само по нивната разновидност на градба, туку и по начин на исликување со фреско живопис. Некои пештери кои што се и денеска сочувани, кои се просто недостапни, мислам, да се восхитува човек како може да се искачи и како да живее таму, меѓутоа реалноста сведочи дека живееле
и постојање на овие многобројни пештери зборува за еден голем духовен живот монашки. Кон самиот крај на 14. век, турскиот султан Баезид први успеел насекаде во Македонија да ја наложи својата власт, а по смртта на неговиот вазел Марко бил ликвидиран, а со тоа и неговото владение, а со тоа и Охридската околија потпаѓа под врховната власт на султанот Баезид I.